Она што пред неколку години го започнаа Мартин Илиевски со видеозаписот за нумерата «Си заљубив е Мики Бенд» за се уште актуелната Коштана, го продолжија и останатите интерпретатори од нашето обкружување. Девојка со црвен шал на младиот Иван Тренчевски отровала моју крв си на докажање од Данијел Савич и кеш во Бакнежи со видеозапис на нашата ТВ куќа на Никола Тренчевски, исто така беа најава за она што во моментот се случува, кога е во прашање работата на естрадните уметници од Делчево. Видеозаписите за нумерите «Сети си и заиграј на младите Никола и Иван Тренчевски» се она што во моментот актуелно меѓу помладата популација. Од областта на народната музика Јовица Пецов пред неколку дена го најави излегувањето на неговиот втор спот, што само го збогатува неговиот богат музички бекграунд. Сепак најголем интерес со најмногу гледаност на видеоканалот YouTube деновиве предизвика комичната изведба на група музички талентирани ентузијасти од нашата општина, кои што со изведбата на нумерата «Шо думаш бе» отсликаа дело Делчевското секојдневие на самите ентузијасти кои што ја создадоа песната. За да во целост се уверите во духовитите фрази од композицијата, ве оставаме да уживате во нејзината изведба во наредните неколку минути. На циминту да бих издаја како од десната страна идеше ми право уште да фана. Од некаде дојде и она. Вие и ти фаца, карна јајца.